Како што можевте и сами да видите, Груевски би влегол во новата ера, но со старото судство, или попрецизен да бидам, со неговото судство. Но она што го најавив неколку пати во оваа прилика се потврди денеска, тоа е дека обрачот се стега. Голем исчекор во реализација на правдата е тоа што токму за овој предмет Апелациониот суд ја прифати жалбата на Специјалното јавно обвинителство да прислушуваните материјали бидат употребени како доказ во кривичната постапка против Никола Груевски и останатите. Второ, што е исто така многу битно, е што денеска падна конечна одлука да наредниот пат започне главната расправа, што значи дека веќе нема бегање. Јас најавив дека обрачот се повеќе и повеќе ќе се стега. Тоа е добра вест, се разбира, очекувам јас и сите, не заради овој случај, туку поради функционирање на правдата во Република Македонија, да започне овој предмет и, се разбира, да заврши на оној начин на кој што треба, а тоа е да бидат казнети сите оние кои што го организираа она, се разбира, на чело со Груевски, затоа што насилниците мора да одговарат и да завршат таму каде што им е местото. Благодарам.